Денеска започна поставувањето на длабинските цевки во новоиздупчениот бунар во кругот на градовскиот систем, како една од последните фази од реализацијата на овој водоснабдителен проект. Бунарот се гради со средства од Швајцарскиот секретаријат за економски прашања и од Општина Кочани, произлезен преку проектот Форум на заедниците. На локацијата во градовскиот орман денеска затекнавме како се поставуваат вертикалните цевки од вграден филтер, преку кој ќе се врши испомпување на водата. Ово е еден дупчен цевен бунар со длабочина од 50 метри. Дупчење на бунарот е изведен со рол глето со диаметар фи 600 милиметри, додека во него, значи, еве, во тек е спуштање на експлоатациона колона фи 400 милиметри, производство Панцера, Италија. Дупчењето на бунарот е изведен со дупчачка гарнитура, современа дупчачка гарнитура, Фрасте FS 300. Сега во тек е, значи, спуштање на експлоатационата колона, а потоа ќе уследи прочистување на бунарот со методата аерлифт. Со новиот бунар ќе се обезбедат дополнителни 25 до 30 литри вода во секунда, што ќе гарантира сигурност во водоснабдувањето и подобар квалитет на водата, особено поради фактот дека од вкупно 23, овој е девети пробиен на длабочина од 50 метри со најсовремени цевки од италијанско производство.